2023 ќе ја паметам по првиот студент од UX UI Академија кој што ми дојде на гости во Мајами. Ќе ја паметам и по лансирањето на Академија за жени лидери. Ќе ја паметам и по лансирањето на Академија за софтвер тестинг. Ќе ја паметам и по моите студенти од Академијата за човечки ресурси, кои што ми се инспирација за јас да бидам подобра. Но ќе ја паметам и по сите оние студенти кои што ги имаме од дигитален маркетинг, графички дизајн, UX, UI, фронтенд програмирање, кои што неуморно работат да си ги променат своите кариери. Многу хакатони, многу работилници, гости предавачи, настани кои што ги направивме се само една дополнителна инспирација и мотивација за да бидеме уште подобри следната година. Ќе ја паметам и по воведувањето на курсот AI plus Marketing, AI plus HR, кој што сметам дека е еден новитет на самите програми и ги надоградува, како и по воведувањето на програмата за фриленс работа и првиот студент кој што доби понуда за работа токму додека аплицираше на самите часови заедно со нашите предавачи. Ќе ја паметам и по добивањето на американската лиценца, бидејќи станавме единствена институција од Балканот која што стана американска школа, може да издава американски дипломи и воедно да ве поканам сите да ги погледнете програмите на Creative Hub Miami. Во оваа 2024 година најпрво сакам да ви посакам добро здравје, тоа е најбитно, а после тоа сакам да ви посакам да вложувате во вашата кариера. Знаењето е единствено нешто кое што е ваша најголема вредност и никој не може да ви го земе и е многу значајно да имате кариера која што нема ни да се чувствувате дека ја работите, кариера која што ќе ве прави горди. Од мое име и од името на целиот тим на Creative Hub, ви сакувам среќна Нова година и среќни празници.